Започна со реализација мерката остварување на право на народна кујна за определени категории на граѓани на општина Куманово. Во период од 10 до 12 часот истите ќе може да земат оброк во просториите на јавната установа Ученички дом професор Мјалковиќ. Имавме преку 200 барања, за жал многу од нив немаа комплетна документација, сега им помагаме за да влезат во процесот на добивање на за мерката помош, тоа е јавна кујна. Моментално имаме 73 корисници со чиста документација. Истата може да ја земат во ученичкиот дом професор Мјалковиќ од 10 до 12 часот. Веќе е разговарано со сите тие лица, дадени им се насоки како тоа ќе го спроведат, така да веќе се чинителите во тек што треба и како треба да направат. Ученичкиот дом заради нивна сигурност и сигурност на граѓаните, храната ќе биде спакирана и ќе им се доделува на сите корисници кои ќе имат, тоест ќе добиваат јавна храна, јавна кујна. Благодарејќи на Центарот за социјална заштита, за социјална работа, ни даваат информации за сите тие луѓе кои веќе поднесуваат за јавната кујна при нив. Тие веќе имаат резервна листа, веќе ни даваат информации кои наши граѓани остваруваат права за да може да остварат фактички право субвенционирање на еден оброк. Јавниот повик за остварување на правото на народна кујна, кој е објавен на официјална веб страна на општината, продолжува и ќе трае до крајот на 2024 година. За сите подносители на барањата кои ќе бидат опфатени со оваа мерка, ќе биде истакнато известување во просториите на ученичкиот дом професор Мјалковиќ Куманово. Општина Куманово за оваа мерка има издвоено 5 милиони и 400 илјади динари.